После првиот круг на изборите беше совршено јасно во која насока од изборната волја на граѓаните. Беа потврдени сите испитувања на јавното мислење на релевантните куќи за испитување на јавното мислење. И сега се излегува со некои небулози. Се излегува со некои обвинувања, се создава некоја атмосфера. Знаете, треба да имате одговорност. Тој човек претендира како лидер на СДСМ еден ден да биде премиер на Република Македонија. Вака ли тој планира да управува со Република Македонија? Сиво овие денови гледаме дека тој се однесува како еден бомбаш самоубиец. Само што редно е да подсетиме дека бомбашот самоубиец, независно дали е реализирал својата цел или не е реализирал, на крајот го нема. Не зборам тука, не сакам да влегувам ја во некој црнила, меѓутоа го нема, значи нема да биде дел од политиката. Ке треба да си бара некоја друга работа. Во Република Македонија Социјалдемократскиот сојуз е системски извор на криза, системски извор на нестабилност секогаш кога се наоѓа во опозиција. Тие мора тоа да го надвладеат. Значи, доколку судот на граѓаните покажува дека во моментов довербата има некој друг, вие тоа мора да го признаете. На Република Македонија вакви експерименти не се потребни. И за колешката Велиновска, техничка влада мене ме подсетува на 2001-ва. Па, нема што да те подсетува. На странски притисоци. Странски притисоци. Значи, кажав ја на почеток. Нови рамковни договори, нови... Пред да ја чуеме конференцијата, знаевме. Нема друго. Само вие, еве, и он неке да разбере. Или од куртуазија вака зборува. Апелирам до... Ти можеш да апелираш до кого сакаш. Ова не е, значи, не се обраќаме ние кон политичка партија. Ние се обраќаме кон диагноза. Диагнозата е ова. Не е Заев одлепен човек. Заев е дел од тимот, само гласоговорник е он сега, во овој момент. Пазете, човекот говори... Сметаш дека целиот тим, целото раководство на СДСМ мисли... Кој е цело? Па тоа, кој е дел од тимот? Па тие се 10 на 15 души врхушка која ја води политиката, ја креира политиката на СДСМ. Таа политика, за жал, не произлегува од, не знам како да речам, идеолошко-филозофски темели, па има платформа, па програма врз основа на таа платформа. Таа е агенда, зададена агенда за етапно растурање на Република Македонија. Кога ќе го разбереме тоа? Знам дека ви звучи ужасно, меѓутоа тоа е. Етапно се разградува. Од 90-та година, од моментот кога аплицирала Македонија, до денеска, проблемот на некои центри на моќ е дека уопште се проектирала како видлива држава, а не ја планирале. И овдека има создадено таков еден комплот од корумпирана. Еве, затоа ја викаме пета колона. Која ја одработува таа агенда, вие мислите дека е случајно. Но ова обраќање на Заев, знаете што ви кажува? Ова е жив цинизам. Човекот кој е аболиран за, нели, по оптужба за криминал. Значи, не е докажано дека е невин, туку е помилуван од шефот на државата. Тој човек кој после тоа одработуваше со ужасни изјави, пошто нели како гласноговорник, кажуваше дека ќе јадат живи луѓе, дека ќе ја партизира државата од кафекуварка до министр. Да, до министр, значи све свој луѓе. Тој човек зборува за демократија. Мртов ладен, закон, за човекови права, за притисоци на граѓани зборува. Гледајте колку е неавтентичен. Значи, имате вие овдека човекот мора да излезе и да го каже тоа. Кој му се шефовите? Кој е тој штабот таму што им кажува? Тоа е друга работа. Немојте да ми кажувате дека медиуми под нивна контрола кои го еклатантно го кршеа изборниот молк. Значи и првиот круг и сега говорат за кршење на молкот од страна на провладини медиуми. Ја не видов нигде. Значи се ова што вика Борис, молим те нека го документира да го видиме, да видиме што е тоа. Но ваква закана
дека сите опции се отворени. Ви кажува и нешто друго. Да. Дека уште по-радикално се спремни да играат, а они немаат таква храброст, нити па такво текнувало да им текне, сами да се охрабри. Ова некој ги буцка. За да ги буцка, треба и да ги нафатира со пари. Мене ми текнува дека може да направат свинјарија, ке ми простите на изразот, во тие 4-5 општини кај што се, да се отцепат.